Во штипската населба Пребег започна изградбата на обиколница која ќе спои неколку населби од градот и ќе овозможи полесен сообраќаен проток кон Радовиш и Струмица. Еве, веќе од денес се започнува да се гради сообраќајницата која што практично не само што ќе ја поврзи населба Пребег со обиколницата, со крајот на општина Штип, излезот кон Радовиш и кон Струмица и поврзување со викенд населбата Плуждино, туку ќе овозможи и урбанизирање на целиот овој потек. Што обиколницата ќе значи за Штип? Станува збор за еден нов урбан дел на градот Штип, кој што во наредните години ќе биде урбанизиран, населен и ќе овозможи ширење на нашиот град. Верувам дека сите предвидени активности кои што вклучуваат изградба на инфраструктурата ќе бидат навреме завршени и дека веднаш потоа плановите за урбанизирање, населување на нови жители на овој потек ќе се случат во годините кои што следуваат. Деталниот урбанистички план за оваа населба е комплексен и меѓу другото тој предвидува. Покрај оваа сообраќајница која што денес се гради, се предвидени стотина индивидуални домаќинства, куќи кои што ќе бидат отуѓени, изградени, но исто така се носи детален урбанистички план за изградба на колективни единици за домување, така да перспективно на еден среден рок од 5 до 10 години, верувајте дека ова ќе биде една нова населба која што на потегот кој што денес се работи ќе се изгради и неколку илјади станари ќе живеат на овој потег. Обиколницата треба да биде завршена до крајот на оваа година, а нејзината вредност е околу 7 милиони денари.